Распределба на имот се врши за време на живот и по смртта на собственикот. Во вториот случај се работи за тестаментално и законско наследување, додека за време на живот имотот може да се распредели со договор за доживотна издршка или договор за дар. Во случајот тестаментот што го составило лицето кое што починало и натаму си има важност, додека за преостанатиот дел од имотот оставителот иден кој што во случајот е се уште жив, својот дел од имотот може да го распредели со договор за дар или со договор за доживотна издршка. Воспротивно, тестаментот може да се отвори по смртта на двајцата оставители.